Дали има простор за договор со политичките партија пред се со ВМРО ДПМН околу состојбата за идни избори во Македонија? Како е моментална состојбата? Јас мислам дека секогаш кога има разговори, кога секогаш се дебатира во интерес на граѓаните, постои простор да се најде компромис, односно она што представува основно правило во демократијата, консензуално кога се однесува на вака важен процес, како што е предстојните парламентарни избори. Да, јас сум оптимист дека сепак политичките партии, особено опозицијата, ќе излезе од своите ровови и ќе се потруди да се договориме околу датумот за одржување за изборите. Што да очекуваме? Дали ќе има нова лидерска средба за изборите и што да очекуваат граѓаните? Јас мислам, според ова дене што успеав кратко да се информирам после своето работно време, знаете, се вратив во својата ординација, па малку сум упатена во целокупните настани, меѓутоа ја видов изјавата на нашиот лидер синоќа на генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ. Мислам дека лидерска средба, доколку би се одржала на крајот од оваа седмица или во почетокот на следната седмица, дава простор и надеж дека сепак политичките партии ќе се договорат во периодот додека трае воредната состојба. Затоа што после тоа почнуваат да течат законските рокови. Знаете, тие 22 дена од кога е замрзнат изборниот процес. А што значи тоа надеж? Дали има надеж дека може би ќе има и договор изборите да бидат крајот на јуни или па почетокот на јуни? Се калкулира и со некој датум и за во средината на јуни? Значи, јас не би можела да говорам за калкулација за датуми, на кој датум ќе се одржат изборите, меѓутоа сметам дека сите политички партии ќе препознаат важноста зошто овие избори треба да се одржат во овој тајминг кој што е сега пред нас. Затоа што согласно препораките и предвидувањата на Светската здравствена организација, кризата со коронавирусот има втор бран кој што би се случил во есенца и ние до тој период треба да имаме избрано легитимна влада, легитимен парламент, за да може да се справува и да носи мерки кои што имаат и прво и закони во собранието, а не уредби со законска сила како што сега работи владата. Така да кредибилни институции, функционални институции на државата заради оправување на македонската економија и се со една единствена цел за полесно да се справиме со евентуалниот нов бран кој што би го загрози здравјето на нашите граѓани. Што сметам? Сметам дека политичките партии, тука пред се ги повикувам колегите од опозицијата, нашите политички опоненти, да ја препознаат важноста на овој изборен процес. Ние се наоѓаме пред летото, сега е на некој начин под контрола ставена кризата. Спласнува бројот и на ново заболење, на позитивни случаи. Иако имаме периодично некои денови повисоки бројки, меѓутоа, согласно информациите од здравствените власти, целата ситуација под контрола, затоа што тие на некој начин знаат од каде произлегуваат овие позитивни случаи. Дека според информации од епидемиолошките служби, 50% од новите позитивни фактички представуваат лица кои што се веќе дефинирани како контакти, кои што се со решение и се наоѓаат во домашна изолација. И од тука можноста за нивно ширење, за ширење на инфекцијата е помала. Сметам дека сега, после завршувањето на воредната состојба, секако, согласно препораките на здравствените власти, Комисијата за заразни болести треба да ја даде препораката. Видовме дека и ОПСЕ ОДХР стојат на тоа дека ќе испратат мисија која што ќе ги наблюдува легитимитетот на изборите, дали се фер, така да сметам дека сега е тајмингот кога треба сите одговорно на ниво на задачата, како политичари, како носители на одлуки за еднината на земјата, за животот на граѓаните, за економијата, но пред се и повторно велам за здравјето. И од тука сметам дека секој од граѓаните испраќам апел до сите граѓани на државата да бидат свесни колку е битна личната одговорност околу почитувањето на заштитните мерки кои што ги препорачуваат здравствените власти, носење на заштитни маски, држење на таа социјална дистанца, почитување на препораките за дезинфекција, мијење на раце и така натаму.